Околу милион евра се инвестирани за набавка и инсталација на нов видео надзор на сите гранични премини во државата за да се постигне поефикасен транспорт и подобрување на работата на Царинската управа на граничната полиција. Истакна денеска министерот Бочварскиот граничниот премин Дојран, каде со директорот на Царинската управа Стефан Богоев изврши увид на новиот видеосистем. Системот за видео надзор опфаќа 350 различни типови на дигитални камери, систем за автоматско препознавање на регистерски таблици и централен систем за складирање на податоци. Тоците истиот се инсталира на сите гранични премини во државата. Водејќи се од потребата да го забрзиме и изголемиме протекот на сообраќај на граничните премини, Министерството за транспорт и врски го набави овој информатички систем како дел од проектот за унапредување на трговијата и транспортот во Западен Балкан. Мило ми е што денеска од Дојран ја увидовме неговата ефикасност во насока на подобрување на работата на граничниот премин, подлече министерот Благој Бошварски. Претходно министерот Бошварски и директорот Богоев во Скопје во дежурниот царински центар на Царинската управа извршија увид во воспоставениот централизиран видеонадзор. Системот за видеонадзор и препознавање на регистерски таблици во секое време информира за фреквенцијата на граничните премини, кое возило со која регистерска табличка, боја и марка на возилото влегло во државата и како се движило низ граничните премини во одреден период, но исто така алармира доколку некој лице се движи во недозволени области околу премините. Сите информации се внесуваат во податочен склад, при што доколку понатаму е потребно да се изведе статистиката за движењето на одредено возило за кој на пример има потерница, истите информации ни се достапни веднаш, изјави директорот на Царинската управа Стефан Богоев.